Добро вечер, почитувани гледачи. Вие сте со 24 анализа на 24 вести. Јас сум Гоце Михайловски, а тема на вечерашната емисија е апсењето и притворот на новинарот Томислав Кежаровски, кој веќе две недели е за решетки по полициската акција ликвидација, во која е осомничен дека открил идентитет на заштитен сведок. Притворот на Кежаровски предизвика жестоки реакции и протести од новинарските здруженија и синдикатот на новинари во земјава, но и од меѓународните новинарски федерации, како и од организацијата Репортери без граници. Без исклучок сите побара негово итно ослободување, меѓутоа Кежаровски остана во истражниот затвор. Гости во студиото се луѓето, дел од луѓето во иницијативниот одбор за негово ослободување, Зоран Димитровски, главниот уредник на Нова Македонија, каде што е вработен Кежаровски во моментов, потоа Јадранка Костова, долгогодишната уредничка на Фокус и директорката на Високата школа за новинарство и односи со јавност Жените Трајковска. Добро вечер на сите. Добро вечер. Господине Димитровски, имавте средба со првите луѓе на кривичниот суд. Кој е нивното објаснување? Зошто Кежаровски мора да е во притвор? Не може да се брани од слобода? Ние како делегација, дел од иницијативниот одбор за ослободување, поедовме во истражниот суд со идеја да добиеме некакво објаснување за што станува збор. Иако председателот на кривичниот суд не е надлежен, затоа што секој процес, секој предмет си го води надлежен судија, сепак баравме објаснување затоа што притворот е навистина несекојдневен. Имаме една ситуација кога за прв пат новинар без преседан во историјата на, можам да кажам, слободна и на Република Македонија, не знам дали претходно дури за време на социализмот имало таков случај, заврши во притвор, иако станува збор за друго кривично дело, значи не е за кривично дело навреда и клевета, туку за оддавање идентитет на заштитен сведок, но сепак кривичното дело е направено со текст, условно речено, сомневањето за стореното кривично дело е направено со текст, не со корупција, не со некоја друго потешко кривично дело, и од тие причини сметавме дека е скандалозно да добие притвор. Кој е нивното објаснување? Нивното објаснување е дека новинарите се еднакви пред законот со сите други, дури одеа на ниво дека каква е разликата меѓу таксистите и новинарите, нели? Ако може таксисти да уапсат и да приведат за притворат заради тоа што пренесуваат бегалци преку граница, и сега тогаш можат и новинари, нели? И дали таксистите исто така треба да се соберат и пред судот да свират со автомобилските труби. Но очигледно дека судот не ја разбира улогата на новинарите и улогата на медиумите во едно демократско општество, во едно современо цивилизирано општество. Значи, знаеме како беше уапсен новинарот Кежаровски, иако претходно, знаете, апсењето и притворањето имаат смисла. И ако некој учествувал во некаква акција на организиран криминал, во некаков заговор, па вие сега да го апсите на таков начин со вооружени специјалци. Но ако претходно два пати тој новинар сте го повикувале на информативни разговори, ако во декември месец бил во полиција на распит за истото дело, ако во март месец бил во обвинителството на распит, значи, каква е причината вие така да го апсите? Сте можеле да го повикате, нели? Тој самиот ќе дошел. Се плаши државата дека може да избега Кежаровски? Бегањето, значи, ако можел да избега, ќе избегал од декември, ќе избегал во март. Значи, тој постојано се јавува. И вториот елемент, дека тој можел да влијае, нели, на сведоците, односно, што е многу потрагично, пишува во образложението, можел да влијае врз јавноста. Замислете на судот, односно на обвинителството, на органите на власта, им смета јавноста, им пречи јавноста во целиот овој процес. Тоа значи дека нешто не сакаат да дознаат, сакаат да сокријат нешто од јавноста. Од тие причини јавноста ќе биде за нив лош сведок. По сите овие протести и реакции на меѓународните здруженија, еден од аргументите на судот зошто Кежаровски се уште во притвор беше дека не била поднесена жалба од неговите адвокати. Има многу, навистина, многу небулози и многу глупости. Една од причините зошто му е одреден притвор е затоа што често го менувал работното место. Кежаровски е 3 години во Нова Македонија. Што значи тоа често го менувал работното место? Дека имал повеќе мобилни телефони. Дали значи дека сите ние што имаме повеќе мобилни телефони или ги менуваме броевите на мобилните телефони дека се криеме од органите на прогонот, дека сите сме криминалци? Но во однос на, значи, прашањето, се извинувам, зашто беше се малку за приговорот. Значи, на Кежаровски му беше одреден вечерта судија, адвокат по службена должност, затоа што неговиот бранител не беше прифатен, бидејќи имал
предходно учествувал, нели, во одбрана на неговиот партнер, учествувал во одбрана на обвинетите во случајот Ореш. И му беше доделен адвокат по службена должност кој не вложил приговор, односно жалба во рокот од 24 часа. Меѓутоа, замислете, какво менување на тезите? Не е виновен истражниот судија што вас ви одредува мерка притвор, туку виновен е адвокатот зошто не поднел жалба за да ве ослободи од притвор. Но дури и да е така, имаме случај, ако се сеќавате, значи во сите овие осомничени за ликвидација, имаше само еден судија во пензија на 70 и нешто години, 74 години, кој поради здравствени причини му беше одреден домашен притвор. Но што се случи во меѓувреме? Човекот се жалел дури и на домашниот притвор затоа што требало да оди на клиника заради бил срцев болен. И во исто време на притворот се жалело и обвинителството на домашниот притвор. И сега е тој во притвор. Значи, што значат жалбите или молбите до судот и така натаму? Значи, дали, ако некој се жали, ќе добие на крај некаков попуст? Напротив, гледаме дека судот, односно истражниот суд, постапува ригорозно. Очигледно, јас сметам дека дури не постапува ниту по налозите на обвинителството, туку по налозите на полицијата. И од тие причини, во овој случај сметаме дека е сериозно се повредени законските, па дури и некои уставни одредби. Јадранка, Кежаровски го апсија за текст напишан во 2008 година, пред 5 години. Зошто полицијата дури сега го апсија? Има ли некакво објаснување? Сега ние можеме само да логицираме зошто сега, затоа што во февруари пропадна целиот тој процес што тие го базираа на тој така наречен заштитен сведок. Може ли да предвидат дека ќе пропадне, например? Зошто не го обвинили? Тоа треба нив да ги прашате, мислам. Делото, ако е сторено тогаш, важале тие закони, значи некој требал да реагира. Затоа ова мене малку ми звучи, ми делува одмазнички, затоа што пропадна целиот случај. Затоа што самиот загрозен сведок обвини дека лажел по налог на Државна безбедност, мислам, на службите. На луѓеот, на неколку мина инспектори. Дека му ветувале, не знам, вработувања, пари и сето тоа. И тој човек тоа го изјави во судскиот процес. Целиот тој судски процес за убиството траеше, тие беа осудувани обвинетите, па апелација го враќаше, па повторно и така, и се заврши тоа. Затоа велам, во целата приказна, вметнување на новинарот за еден текст, текстот е јавно објавен и бил познат, дали доколку беше беа осудени лицава кои беа обвинети, дали Кежаровски ќе немаше кривично дело. Така, значи тоа е... се чекало да заврши судскиот процес. Сега зборуваме, ова можеме да коментираме каков е нашиот впечаток од сето тоа. Но проблемот е што во Македонија јас реагирам секогаш против по правило се дава притвор во сите случаи за кривични дела, особено кога има некаква повеќе обвинети. Нема пардон за никого. И сега не можам да разберам, постојат повеќе мерки, притворот е само една мерка за обезбедување на осомничените и обвинетите. Но по правило луѓето одат во притвор, им се определува притвор. Во 2008 година судот за човекови права во Страсбур одлучи за, мислам, случајот Змиско око. Таму 30 и кусур, мислам 40 од тие лица аплицираа во Страсбур токму околу мерката притвор. Македонија го изгуби процесот, требаше, не знам, некоја сума, дали беа 2000 евра, не сеќам точно, да ги исплати. И сега пазете, би било нормално во секоја држава, последна таква пресуда, Врховниот суд да одржи обшта седница, да се дебатира во јавноста, зашто токму притворот, притворите беа повод. Значи, Страсбур дава јасни, како да речам, насоки и назнаки што е проблематично во тоа. Тоа е штанцање на истите образложенија. Секој може да побегне. Ме знаете. Ке влијае на истрага, може да побегне. И со години на назад сум реагирала јавно
и сум пишувала дека мерката притвор стана казна. Но таа пресуда од Страсбург не видов дека промени нешто и тоа за мене уште пожално. Ја дава уште пожалната слика. Затоа што знам во Србија пред неколку години кога изгубија неколку процеси во Страсбург околу клевета и навреда, Министерството за човекови права апелираше Врховниот суд, се крена јавноста и Врховниот суд зазема некакви начални ставови. Значи, бараше промена на еден курс во таа казнена политика и судска пракса. Овде Македонија го изгуби спорот, а притворите и натаму се... Тоа е казна. Втората работа, што исто ми пречи, многу. Значи, јас не реагирам само, сум реагирала секојаш за овие случаи, особено сега која станува збор за колега, за текст. Тоа што каже Жора, нема никакви ниту корупцијски, ниту не знам какви насилни или други мерки. Нека трае судскиот процес, може да судат. Што е проблемот тие, зошто мора да се во притвор? Можеш да им ги одземеш патните исправи, постои домашен притвор. Хипотека, кауција. Апсолутно, значи постојат начини, никој не вели. Еве, ако сметаат, нека тече. И истрагата, и судскиот процес. Јас реагирам на притварањето. Второ, оние спектакли грозни на апсење, па уште ни ги покажаа снимките дома, па мислите тоа наркокартеле или некаква пара војска. Што е смислата ноќта пред децата? Пазете, тоа се луѓе осумничени, тоа не се осудени лица, ниту се обвинати во моментот. Ние го имавме случајот, сум реагирала и пред 7-8 години. Слични случаи, кривични, се апсеа пред децата, тоа се такви травми, како што реков, тоа се само некакви индиции според кои полицијата смета дека тие луѓе не ли сториле кривично дело. Океј. Но начинот на кој тоа го прават, тој случај за кој пишував, на крајот заврши со ослободителни пресуди. Но ви имате пред тие малолетни деца, тоа се... Затоа не ја сваќам смислата. Од друга страна, не знам како го бираат тајмингот на организирана група. Градоначалникот на аеродром, кога го апсеа Тодоровски, ги апсеа целата група во самата општина за време на работното време. Да, тие треба во исти момент да бидат нели тоа уапсени, но делото за кој ги товара, тоа се суди, обвинители, нели, кои се во случајот ликвидација, адвокати, не сметав дека треба да добија такви димензии. Женета, може ли новинар кој се трудел да дојде до вистината да одговара кривично? Нели има тука јавен интерес да се дојде до вистината? Добро, јавниот интерес сега се проверува, нели, на тој харм тест што го викаат, или тест на штетност. Меѓутоа, една демократска држава или една држава што претендира да биде демократска, морам да внимава многу кога приведува и кога апсе новинари, бидејќи и судот во Страсбург вели дека мерката притвор за новинар е последната, и уште еднаш ќе повторам, последната мерка која што се презема, посебно за некое вакво дело. Ние доста разговараме овие недели, нели две недели откако Кажаровски е приведен и е нели определена му е мерка притвор, за тоа што тој пишувал во 2008 година. Зашто знаете, сега да мисли судот дека може да избега, самите истражни и полициски органи можеле да го имаат истиот сомнеш овие 5 години дека ќе избега, бидејќи Кажаровски набати пишувал за овој текст. Не му било прв пат во 2008, или тој се навраќал на случајот Ореши и дури и бил и на самите судски процеси и така натака. Нели покажавме, гледавме на една од телевизиите и снимки како ги слушал пресудите и така натака. Значи, ако истражните и полициските органи сметале дека тој може да избега сега, тој можел да избеги во минатите 5 години. Меѓутоа, многу е важно. Оно што нели, на англиски се вика chilling ефект или ефектот на ладење на новинарите или на замрзнување на новинарите и на нивната работа, односно што овој случај прави кон сите други медиуми и кон сите други новинари. Бидејќи знаете, новинарството е доста тешка професија, како што сите знаеме, доста стресна. Во моментов Македонија се соочува со сериозни притисоци, посебно и во делот на медиумските права и слободи. И кога имате еден ваков случај, кога се работи за текст и определена му е мерка притвор на новинар, и тоа за објавен текст пред 5 години,
апсен е како дел од организиран криминал, значи од група која што е за организиран криминал, а него колку што јас знам, воопшто не е поврзан со делото. Делото воопшто не е поврзано со ова што се нарекува така, нели, сериозно ликвидација. Добивате впечаток дека ова е една воспитна мерка, нели, на равоучение кое што треба ние сите да го добиеме, за да не баш многу чепкаме по сите други, нели, работи и случаи кои што се случуваат. Никој, не велам дека некој, нели, дека новинарите се безгрешни, не. Но исто така не се ни судиите, ни полицајата, ни адвокатите, ни политичарите и така натака. Само еден мал коментар кога зборуваме за телефоните, за броевите. Па најмногу броевите телефонски што ги менуваат се политичарите. Што тоа треба да значи за нив? Ако веќе сакаме да карикираме со објаснувањето, нели, со објаснувањето на... Ова што го спомена Жоро, нели, слушате во притвор, да не влие врз јавноста, така? Па дали ние вечер ние влијаеме врз јавноста за случајот? Да, може да не притворат. Да, а знаете што исто многу е страшно, временската рамка после 5 години, што тоа, нели, каков ефект тоа дава на другите колеги? Тоа значи дека ако сега нешто објавам, може за 10 години да ме апсат, ако сум да ме приведат, ако нешто сум објавила, да, одговорноста е голема на новинарот. Јас сум прва која што се труди и секогаш кажува дека новинарот мора да е одговорен за секој изречен збор, но овој случај покажува дека и државата мора да биде одговорна. Медиумите и новинарството се седма сила или четврта власт. Ова покажува дека не се блиску ни до таксистите, бидејќи таксистите можат да го блокираат градот и да свират. А ние можеме само еве вака на тарабок и да збориме и да си правиме емисии. Не гледам дека има некаква реакција од другиот дел или условно кажано од спротивната страна. Вие да добиете сообщение од Меѓународна федерација на новинари, од Светскиот конгрес од Даблин, тоа е сериозна, значи многу сериозна назнака дека оваа држава, ова ќе се рефлектира и сега, и во октомври, во сите други, во наредната година, две, во сите други извештаи кои што ќе ги добие. Дали е тоа од Европската Унија, дали е тоа од, нели, од другите меѓународни организации, така натака. Да не се лажеме, значи Меѓународната федерација на новинари, таму имало над 300 нели, делегати од сите држави во светот. Тоа е срам за сите нас. Знаете, да не излезе дека нас не е важно сега меѓународната јавност да знае. Не е тоа поентата. Поентата е ние овде си го правиме животот за нас и овде треба да создадеме стандарди без оглед дали од Даблин или од некаде од друго од место од светот ќе ни кажат како треба да. Не, јас велам за работиме. Рефлексијата која што се согласувам, јас само сакам да ја дулам димензија. Многу важно во овој случај што два битни стандарда се прекршени. Едниот е, значи, уставното право на заштита на изворот на информациите. Зошто? Кежаровски и во декември, кога бил на распит во полицијата, и во март, кога бил на распит во обвинителството, од него единствено било барано да каже кој му го дал записникот од судот во кој наводно се открива името на заштитениот свет. Добро, судиите не знаат дека уставот е заштитено правото. Значи, јас, кога ги прашав судиите, зошто вие, истражниот судија, тоа го барал од него? Дури, значи, и на распитот во при истрагата, кога е приведен, тоа го барала истражната судика. 7 минути траја неговото испражување, неколку прашања во тој контекст. Кој ви го даде записникот и така натаму. Значи, новинарот се повикал на неговото уставно право дека има право да го заштити изворот на информациите. Мене ми кажа во судот, нели, кога бевме тогаш со иницијативниот одбор, дека добро де, добро, они побарале, он не го кажал и демек си го искористил уставното право. Проблемот е во нешто друго, дека судиите мора да го познаваат уставот. Тие одат на разни обуки. Кога постапуваат со новинари, значи прво правило е да не ги прашаш за изворот на информациите. Знаете што? Затоа што тоа е втемелено право на професијата, кое што не е само туку така наведено во уставот во членот 16. Значи, на дента на протестите, кога свиркавме пред судот, истиот ден имаше обука во Академијата на судии за истата оваа тема. И, нели, нашиот судија во Страсбур, судиката Трајковска, кажа многу јасна, многу децидна и многу силна изјава. Рече, мора да се внимава кога се притвора новинар. Тоа треба да рече си да не се случува, посебно кога се работи за јавен интерес. И самите суди треба да направат, и тие добро знаат што е јавен интерес, и јас не се согласувам дека не знаат која е улогата на медиумите и не го познаваат уставот. Нели, овие туку не сакаат да знаат. Нешто друго е во прашање. Значи да се релативизира улогата на новинарството и на медиумите во едно општество, и тоа е многу страшно ако сакаме ние да бидеме демократска држава.
Само овој дел за јавниот интерес. Корективот на власта тогаш го нема. Е многу важно. Значи прво овој дел гледаме дека и полицијата, и обвинителството, и судот, дури му патуваат пораки полицајци и обвинители дека ќе скапеш у затвор ако не кажеш кој ти го дал записникот и така натаму. Значи директно кршење на уставот. И сега притисокот во притвор е токму затоа е ставен во притвор. Се согласувате со Јадранка дека можно е ова да е некаква освета на органите на прогонот, некакво алиби за пропаѓањето на нивниот случај? Јас не го гледам поинаку од тоа што да е освета или одмазда, како веќе. Затоа што очигледно улогата на Кежаровски од самиот почеток, ако ги погледате тие текстови, многу тешко се наоѓа, Репортер 92 го нема ни во библиотеки, но адвокатите и судите ги имаат тие броеви. Ако ги погледате текстовите на Кежаровски, тој од самиот почеток на случајот Ореше, кој што е случај исто така еден беспреседан во македонското судство и така натаму. Од самиот почеток, заедно со своите извори, буквално пишува за тоа дека луѓе од ДБК, дека разни темни сили местат, измислуваат заштитен сведок со кој ќе ги обвинат двајцата браќа Георгиевски, кој што по тоа нели судот ги ослободи. И сега, што е тоа ако не е класично јавен интерес? Значи, тој кажува дека заштитениот сведок е лажен сведок. Тој сведок што сакате да го направите заштитен, меѓу другото и тоа е еден од проблемите, затоа што тој се уште не е заштитен сведок. Да, го објавивте тоа во... Има според Законот за кривична постапка една друга дефиниција, дека тој е загрозен сведок, кој што е во фаза да добие програма за заштита и да стане заштитен. И сега тоа се нели правни замрзлами и правни елементи врз основа на кои утре ќе биде обвинението против него или ќе се одвие одбраната, но идејата е дека станува збор за класичен јавен интерес. Кога тоа им го кажав на судиите, тие немаа како да се одбранат, туку рекоа дека не станува збор за тоа, туку станува збор за минирање на целиот процес во кој што Кежаровски учествува со откривање на идентитетот на заштитениот сведок, или со други зборови, дека не е вистина од и заштитениот сведок тоа што го изјавил дека е лажен, туку подкупен бил на крај за да каже дека е лажен. И сега не знам докаде ќе одат со тој процес, како ќе го манипулират. Да, целата оваа процедура е толку матна и се ова што се кажува туку е контрадикторно, а имаме еден факт. Кежаровски во притвор веќе две недели. Е, само да кажам уште нешто, дека, значи, од посетите на адвокатот, од посетите на супругата, Кежаровски во притвор не се чувствува добро од причина што е револтиран затоа што за текст е во затвор, од причина што е уапсен на начин како што се апсат тешки криминалци, затоа што е посрамен и понижен е на тој начин. Не чувствува се, разбира, вина, иако се обидува судиите да ми кажат дека тој наводно го признал делото. Замислите, судиката го прашала дали вие го напишавте, го дадовте идентитетот на заштитениот сведок и дека знаете ли дека тоа, ако сте го направиле тоа, дека е тоа тешко кривично дело, ако сте го дали идентитетот во тој контекст, и тој рекол, ако било така, тогаш е пропуст. И тоа е сега според нив признание дека тој го признал делото. Да, но самото прашање на видува. Да, се рекло обдикшен на филм. И да бил сведокот загрозен, и да бил заштитен сведокот. Во судењето се покажа дека бил сведокот лажен. Значи, самиот сведок кажа дека бил монтиран, е, како загрозен, лажен сведок. И заврши, значи, по овој принцип, како заврши овој тој судски случај за убиството, доаѓа дека државата штити дека сега лажен сведок. Кежаровски навреме, всушност, гледајќи го јавниот интерес, предупредува дека се спрема лажен заштитен сведок. Не знам, еве, можда во овој процес они ќе докажа дека е поинаку, но тоа е таа пресуда која ние знаеме од февруари годинава. Фактички државата сега штити лажен сведок. После тој судски процес, јас очекував... Некои луѓе што биле заинтересирани за поинаков исход од тој процес во завршен. Ама еве, ние исто една интересна појава кај нас. Загрозен сведок, институт заштитен сведок, добива кај нас пародични димензии. Ние сме мала држава, нели? Во тие сите случаи доста го користат тоа во последниве години. Сите знаат кои се загрозените сведоци во, не знам, одредени случаи. Не знаеме кој ги загрозува. Знаејќи ја
исто европската, европските стандарди од Страсбур, според Европската конвенција и слично, како што реков, добива периодични дименсии. По начинот на кој се одвиваат тие процедури... Знае цела Македонија веќе. Добро ме подсетивте. Загрозениот сведок, а не знам од што е загрозен, или сите знаат кој е, Љубе е во затвор. Јас знам дека во Весник го објави некој од колумнистите по име. Еве да не спомнувам да не го... Да не забавиме и у притвор. Меѓутоа не реагира затоа што го осудија Љубе. По тој критериум го прават кривичното дело, дали се открива и... А сите знаат кој е. Од кое за... Со други збори, ако ви завраши работа заштитениот сведок, онда немате проблем. Ако го открие некој, ако не ви завраши, тогаш имате проблем. Клучни прашања кои се врзани за тие загрозени сведоци, не смеат ни да се постават, безмалку не да добиете начинот, како што реков, јас го доживувам и го коментирам како своја гротеска. Или во случајот сега Ровер, имаме кај што го слушнав пример Жоро, кога со Гоца на телефон му рече дека жената му каже, ве мола, мислам карикира малку, ама сепак станува збор за сериозни кривични дела. И јас сум поборник, нели треба да се користи и тој институт на загрозен, но исто така имаме обврска да посочуваме кај што се сомневаме и ние, дека не е баш се најчисто како тие ги креираат тие загрозени сведоци. Тоа е јавен интерес. И второ, еве сега гледаме во ликвидација. Меѓу овие уапсениве се ноѓаат суди, обвинители, така, адвокати, кои ви вели дека денеска ние која пишуваме за некој од овие случаи, можда по 5 години некоја таква група од тие што судела во овие години, исто некој друг ќе ја привед. Значи, новинарството, кога зборуваме, што е јавен интерес? Значи, на... Кежаровски имал текст, посочил на нешто во што се сомнева. Вие можете да реагирате врз база на некакви документи, да барате изјави, да имате изјави од луѓе. Што се случува? Значи, ние не можеме веќе ни документ, да не ни биде релевантен никаков документ, за изјави, ние 95% од тужбите на Фокус беа за пренесени изјави, иако ја имаш и втората страна, не е битно. Значи, на што треба да го сведеме новинарството? На пресконференција. Официјални пресконференција. Па видете, мислам, не може владачката партија која вие ќе пренесете од сепак јавна личност некаква изјава која зборува за нешто, посочува на некакви смета, работи кои не се во ред во врвот, да речеме, на власта, и тие од владачката партија ќе ви поднесат кривична пријава, што сте му дозволиле да каже нешто против нив, но владачката партија 25 дена, мислам, држаа пресконференција, Љубомир Магаш од Балканского подземје криминалец, демек што давал изјави кои што обвинуваше за ембаргото. Ама он не беше заштитен сега. Не. Па, значи, сите медиуми што го пренеле, а кој таму беа обвинети, нели, тогаш функционери од опозицијата за шверца, така? И сега, на истата партија, тоа е релевантен извор на кој му поклонуваш доверба, сите провладени медиуми на тоа дадоа простор. И тоа кога ќе го принесеш... Дали криминалците можат да бидат добри заштитени сведоци? Тоа е филозофско прашање. Океј, може да бидат. Обично... Но во случај, само еден елемент кој што мислам дека многу ќе објасни ситуацијата. Заштитениот сведок, кој што сега е разоткриен Златко Арсовски Бреза, нели? Од самиот почеток на судењето, бидејќи законодавецот рекол, пишува во законот дека не можете да осудите некого само врз основа на изјава на заштитен сведок. Туку морате да имате и материјални докази. Во случајов, нема ништо. Ореше, два пати добиваат пресуда 12 години и два пати апелациониот суд, кој што очигледно е посовесен, почесно си ја врша таму работата судиите, го укинал делото од причина што нема материјални докази за извршеното кривично дело убиство. Двајцата браќа, значи целата приказна е фарсична, ниту, значи се обвинети за убиството, ниту имаат парафинска ракавица дека пукале, значи нема ни трипни честички, ниту пак нивните траги се совпаѓаат со трагите кои што биле во куќата. Нипак сведокот значи, видел дека пукале. Ниту пак сведокот видел дека пукале. И според тоа, значи ние имаме случај кој што реално само се базира врз основа на лажно сведочење на заштитен сведок.
Па за тоа го врепа. Сега, таа пракса ако е вие опасна. Сакате да осудите некого само врз основа на лажно сведочење или на дури да е или вистинско, дури да е вистинско, затоа законодавецот рекол. Не може само врз основа на заштитен сведок. И сега имате во комунизмот новинар... требало двајца сведоци, тоа јавни. И сега имате новинар кој нели со помош на своите извори се обидува да разоткрие таков заговор. Вие на крајот ќе му судите на новинарот и ќе го затворите. Ама види, ние до кај нека... доаѓаме, мим даваше награди, така, најдобра истражувачка сторија. Пред кога беше, пред две години, мислам, ја добија новинарите наеден што ги открија овие сметките. Списоците за гласање. Да. Тие добија таа награда, ние немавме никаков фидбек од институциите. Не, малку за малку ќе добија кривични пријави за неовластено. И па еве има неколку тужби, Фонда за здравство тужи, меѓу кои нас за коментари за тој случај. Жените, како ќе ми објасните на студентите тоа е дека тоа. Има случаи во кои не треба да ја бараат вистината, дека ако во некој случај е поминат границата, може да завршат во затвор. Вие на факултет таму им предавате во школата сигурно. Се шегувавме со ваши колеги дека ќе воведеме пракса една недела притвор. Нели за време на летните практична настава, за време на летните месеци, затоа што еден месец е задолжителна пракса, па една недела од тоа да биде таму за да видат. Не им ја објаснуваме така. Објаснуваме дека вистината треба да се секогаш да е нели, водилка и една е и треба да се најде. Јавниот интерес е највисок, дури ако има печат на државна тајна на одредени документи или ако е класифициран. Тогаш се прави тој тест на штетност и нели го кршите законот, свесно го кршите законот и објавувате државна тајна. Има таква пракса и мислам дека и кај нас сме имале таква пракса. Мислам и во фокус со години наназад и на насловна излегувален или държавна тајна, бидејќи кога се работи за јавен интерес, е неприкосновен јавниот интерес. А затоа што криминал, направен да, затоа што поддржана тајна. Затоа што нели тој што ја има власта, без оглед кој е на власт, не дали оваа мината или идна, печатот многу лесно се става дали е државна класифицирана и така натака. Морам да кажам дека на студентите многу тешко им го објаснуваме и многу тешко студентите сакаат да влезат делоднев работат и тоа се доста успешни, меѓутоа делоднев не сакаат да влезат во овие теми. Нели бираат лесни теми, условно кажано, иако новинарството не го карикирам дека само дневно политичкото вистинско новинарство, но можеме и да ги разбереме. Така. Тоа е страшно. Професијата не ни е ни да, забава, култура, мода и можеме и да ги разбереме зошто. Зошто да откривате нешто кое што нема никаква рефлексија во општеството, не се мрднува или ни едно ливче на едно дрво, ке имате проблеми, не сте ни добро платени, не сте ни ценетивни во општеството, професијата ви тоне. И уште во притвор. И во притвор завршувате. Но тоа е многу страшно за една држава, знаете. Тоа е прави далекосежни последици на оно што се случува и што се вика демократско живење. Тогаш немате јавност. За жал, ако га немате јавност, тогаш имате едно многу лошо општество кое што оди наназад, наместо да оди напред. И јас кога ги спомнувам меѓународните организации, јас не ги спомнувам за да им направиме ние нели за да тоа биде не знам по сите во цел свет и така натака, туку ние како држава мислам дека имаме национална стратегија, едно прашање за кое што се согласуваат или две, ЕУ и НАТО се вика, јас колку што знам, сите политички партии го имаат тој консензус. И па ЕУ и НАТО се вика семејство на многу држави и меѓународна заедница кој што го има големото око и кој што гледа како ви се одвиваат демократските процеси. Со вакви медиумски слободи, со вакви медиумски минуси кои што ни се одвиваат во овој период, не, нема да имаме никаков плус во тој дел. Сакаме и војен сојуз со Кина, сепак јас не би сакал да живам уште со кешо може новинари да бидат притворени. Ама знаете тоа што прави, бајава сега да ви кажам, пред 2-3 дена во Обштина Центар имавме во 2 дена неколку новинари кои беа повредени. Условно кажано и од провладините и од опозиционите и условно кажано и од едниот и од другиот табор, иако јас многу ја мразам таа нели поделба на вакви и такви новинари, но еде такво ни општеството поделено. Значи беа повредени и беа нападнати новинари од без оглед од која иде. Зошто е тоа така? Затоа што секој граѓанин смета сега дека може се да ти направи. Затоа викам ефектот што го создава врз општеството не е
еден слоен, туку е повеќе слоен. Тама беа новинарки фаќани за коса, камери тргани, нели, плукани, удирани и така натака. Што станува тогаш со јавноста и со она што треба да значи сериозно информирање на, на сите тие граѓани кои штудираат по новинарите за да направат критичен избор не за избори, за нивното секојдневие, нели? Не, тоа е така затоа што ние кога по правило ако го проголтате пресаданот, ако допуштите да се случи без да има реакција, преседанот станува правило. Значи, ние имавме новинари и беа удирани во Събрание пред неколку години. Колеги наши, колку што знам, лица од партиско обезбедување. Да. Ја не знам дека се расчисти ниту еден од тие случаи. Така. Нели, дека не имаше... заглави во судски процедури. Да, и сега тие кога и да видат новинар, нели, можат да тегнат, да удират. Затоа мислам дека и ова случај со притварањето на, на Кежаровски, ако вака помине, ќе стане правило. Направо. Тоа сум убедена, согласно сите досегашни наши практики и светли традиции на сите полиња. Песимисум дека, а би сакала, мислам, да биде поинаку, дека сите овие реакции што доаѓаат и од меѓународните организации новинарски и од домашните новинарски асоциации нема да вродат со не знам каков ефект, затоа што и до сега научив што повеќе има се реагира за одредена работа, секоја што станува како што наумиле тие што владеат. Зоран, не сум склон кон теории на заговор. Тоа не значи да кренеме рација, мислам. Мора да... Сигурно. Не да. Во овој случај на работа остава простор за сумнеш. Кежаровски го истражуваше несреќата со загинувањето на Никола Моденов. Три дена после загинувањето негово, откри некои белешки од Патарини. Во јавноста, во дел од јавноста се појави сумнеш како дошол Кежаровски до тие белешки. Можно ли ова апсење и притворање да има врска со овој случај? Значи, вака, за волја на вистината, факт е дека Кежаровски беше дел од новинарски тим кој што беше на теренот и кој што, значи, по она сообраќајна трагедија во која загина Младенов, неколку дена потоа и тим кој што ги пронајде тие белешки од патарините. Улогата на Кежаровски беше рамноправна со другите новинари во тој тим и факт е дека тој го подпиша текстот. Јас би рекол малку нешто друго, малку повеќе ги заболе судиите со неговиот втор текст во кој што според извори во полицијата, во увидната екипа, значи ние напишавме на наслоната страница на Нова Македонија дека истражниот судија пред време го напуштил местото на настанот. Тоа беше наслонот. Тој текст го пишуваше Кежаровски. Мислам дека беа многу револтирани и лути во судот и дел од луѓе од полицијата, и постојано бара, и тогаш го бара изворот на информации. Кој вам ви кажал ова за истражниот судија? Искрено речено, и мене ми се јавува да ме прашуваат исто, јас нормално им реков, немам намера да ви кажам. Потоа ни велеа дека фактички е тоа лага, дека не е вистина. Јас реков, ако сметате дека е лага, тужете. Ние имаме докази, имаме снимки, имаме видеоснимки од луѓето кои тоа ни го кажале, имаме видеоснимки од патарините како сме ги предале на органите на редот и така натаму. Со други зборови, постоеше еден таков, ако може да кажеме, анимозитет кон Кежаровски од одредени. Јас не би сакал да верувам дека тоа е причината за одмаздата, од причини што Кежаровски беше повикуван за овој, нели, за истиот овој случај и во декември, значи и предходно, но ова може би малце вака додало масло на огнот во приказната. Инаку, ако сакате теории на заговор, во целата оваа приказна ликвидација можете да барате колку сакате теории на заговор. На крајот на криштата сите патишта водат во романтик. Јас морам нешто друго да само ако може да се надоврзам. Значи, пак ќе зборувам за ефектот што се остава со одредени работи кои што државата ги прави. Во случајот со Никола Младенов, начинот на кој што беше целиот случај воден до затворањето, баш заради небрежноста во прво комуникацијата со јавноста,
остави простор да поставуваме вакви прашања сега, знаете. Бидејќи да, Никола... Да се најдат докази три дена после да. Несреќата. Да, но и никој не искомуницира на начин како што требаше да биде, знаете. И тука повторно доаѓаме до моментот дека се релативизира намерно, според мене, улогата на медиумите и новинарите. Загина собственикот и уредникот на најопозициониот медиум во овие 15-20 години. Значи, човекот кој секогаш бил од спротивната страна на власта. Без оглед кој е на власт, требаше да има посебна истрага, требаше да има посебно обраќање кон јавноста и кон новинарите, за да не се остави ни тронка сомнеш дека може да постои одредена теорија на заговор, нешто друго што не било несреќен случај и така натака. За жал, случајот се затвори и остана одредени прашања неотговорени, остана најдени патарени делови од автомобилот и така натака на местото. После три дена повторно излегуваа на увид, што е, мислам, нонсенс. Ние што гледаме на телевизија, амерички серии, можеме да знаеме дека нели доказите веќе отишле затоа што поминале еден, така, или како веќе тоа се вика е местото. Тоа е заради тоа што се покажува дека медиумите се еднакви на такси компанија, а новинарите се еднакви на таксисти или на нешто друго. Јас не велам дека такси компаниите и таксистите нели не се да, секоја чест. Значи тие многу тешко си го заработуваат парчето леп, исто како и новинарите. Но улогата на медиумите и на новинарството во општеството е многу различна од таа од нели од други приватни еве така да речеме фирми. А кога вака се однесува кон одредени случаи и кога се притвора без двапати да се размисли новинар, кога така се води случајот како што се водеше со Никола Младен, многу прашања ни остануваат и многу прашања ќе се проткајуваат во понатаму. И тоа, пак ќе кажам, тоа е исклучително лошо за сите нас. Само да дополнам за Младена, јас лично добив уверување од суди и од луѓе во обвинителството дека во истрагата за неговата нели, собракајна трагедија, не знам дали е несреќа, нели е, дека ќе биде изведена до крај и дека нема да остане никаков сомнеш, да остава да остане сомнеш во јавност. И кога после извесен период повторно им се обратив и ги прашав добро што правите, да? Па тоа беше сообраќајна несреќа, нели, и така натаму, обична сообраќајна несреќа. Ако сметаат дека е обична, може да е и обична, меѓутоа тоа треба да се излезе во јавноста и да се каже. Има некое влијание во општеството и кој што неговото загинување само по себе нели, освен што е минус, отвара можности за различни спекулации. Ви имате, работите со јавност, така, значи, кај мене останаа многу прашања неотговорени. Јас сум гневна што така заврши целиот тој случај. И сега нормално е да прашаме, чекајте, Макежаровски беше дел од екипата која што ги најде патарините за ремни. Ете, тоа е тоа релативизирање на медиумите на новинарството во едно вакво општество. Не предупредуваат дека емисијата е при крај. За крај да ве прашам, што мислите, зошто државните институции воопшто не реагираат нови апели и од Репортери без граници и од Меѓународната федерација на новинари. Еве за домашните, да речеме дека мене е сепат многу, да. Формално овие политичките институции реагираат на начин што велат не сме ние надлежни, има суд, полиција, независно судство, независни органи на редот. Добро, но го нарушува угледот на државата, зошто име тоа се едно? Тие сметаат дека судат нели по закон и дека апсат по закон и дека приведуваат и притварат по закон. И дури во таа комуникација со судиите мене беше речено, па вие зошто спекулирате и зошто пишувате, вие треба да оставите органите на власта да си ја завршат работата, судот и полицијата. Тоа значи дека тие сметаат дека се безгрешни, ние не треба ниту да се сомневаме во нивните постапки. А јас не велам дека новинарите се безгрешни, новинарите можат да манипулираат и да подметнуваат и така натаму, но нема никој безгрешен, знаете. И ако одат со идејата и со тезата дека затоа што сме ние сега, не знам, избрани како чесни и така натаму суди и обвинители и треба да верувате во нас и безгрешни сме она што го правиме, тогаш мислам дека во погрешен правец тргнало општеството. Воопшто ни судскиот совет ни владата никој не се произнесе. Не, дури не имат некога, не само за Кежаровски, како последниве години имаме драматичен пат на тоа поле, слобода на медиуми, така се реагира, луѓето од власта реагираат во смисла убигогласникот или нели се наоѓа. Се истите тие меѓународни организации, наназад со години не оценувале и во времето на
опозицијава сегашна која била на власт имало жестоки критички забелешки на тоа поле. Тогаш на сегашната власт како опозиција и беа релевантни тие меѓународни асоциации. До 2008-2009, кога исто така беа добри оценките, тие беа во ред. Во моментот како почнуваме драматично да одиме надолу во нивните оценки, така наеднаш се оди да се девалвираат, да се омаловажат тие организации, дали е Репортери без граница, Freedom House, де тие имаат проблем, де кој ги финансира, де бриферите овде кој им дава информации. На крајот на криштата нема потреба мене, не може некој од надвор да ми каже, ние си чувствуваме, а работиме, да речам, години и години, поминале многу власти, не треба мене некој да ми каже, да направам споредба како било во некои други времења, како е денес. Значи, секој од нас има некаква скала во вреднување на тие состојби. И сега, ако некој се труди да не убеди дека цвета, пошто идат со тие такви тези, дека слободата на медиумите е непостоечки проблем, демек ние го измислуваме, тогаш се прашувате како може за една иста состојба така драматично различни оценки да носиме. Ако е или слобода е затоа што сме живи се уште, не сме во притвор. Овој случај на Кажаровски сигурно дополнително ќе... Ние да завршиме. Сепак еден апел. Мислам дека случајот ќе си тече. Не е проблемот. Не знам што ќе изгуби судството, доколку Кажаровски биде пуштен да се брани од слобода или куќен притвор. Навистина, тоа е мал потек, мал чекор. Ама ќе значи многу, затоа што, како што рече Жанета, и овој случај ќе влезе во многу извештај. И сега, сите оние што се колнат, нели, љубовта кон татковината, мислам, веројатно нешто значи дека сакаме да направиме правна држава, нормална држава, кај што ќе се почитуваат човекови слободи и права. А тој човек, тој новинар, не е осуден. Значи, да не се манипулира кога ги апсат фактот дека МВР покренува за некој, тој не е осуден. Значи, престои судски процес. Еве, не е ни обвинет, само осумничен. Не е ни обвинет, да. Тоа сакам да кажам. Зошто се доживува секој апсење со оние маскирани полицаи, дека готово, тоа е криминалец осуден и треба да лежи. Мислам дека може да го направа тоа, ако сакаат, ако сметаат дека... Добро, аргументите ги слушна вечерва и тие јавноста. Случајот ќе го следим и понатаму. Ви благодарам за учеството во емисијата. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Останете со 24 вести.